Уписите за праводеленците од општината започнаа во понеделникот. Родителите кои добија покани веќе започнаа да ги запишуваат своите деца во едно од четирите основни училишта во општината. Во основното училиште Малине Попиванова планираните 70, веќе се запишани 42 нови праводеленци. До овој момент се имаат јавено на упис 42 идни правачиња со комплетна документација и почитување на терминот определен за упис од страна на родителите. Уписот трае до крајот на месец мај и очекуваме бројката да се зголеми. И во основното училиште Раде Кратовче описите се одвиваат во најдобар ред, поканите се испратени и се очекува да се јават сите оние родители кои навреме ги добиле. Уписот започна од понеделник, 4 мај, и планирано е да трае до 18 мај, заклучно значи со 18 мај, меѓутоа не значи дека оние родители кои во овој временски период до 18 мај не се во можност поради лични причини да дојдат да го направат уписот на своето дете. После 18 мај нека поволат во училиштето, значи секој ден стручната служба е во училиштето и ќе направиме упис. До сега имам испратено покани на 109 нови очекувани првачиња. По списокот од МВР, законски задолжителни обврзници се 86 ученици, родени 2009 година. Учениците родени 2010 година, значи ние не сме должни како стручна служба да ги поканиме, доколку родителот чувствува обврска дека сака да го запише детето од овој септември да тргне на училиште, нека повелат во училиштето, ќе направиме упис. Како потребни документи за упис на првачињата се задолжителна потврда од примени вакцини, преглед на оралната празнина на учениците, извод на роденото дете, како и лична идентификација од родителите. Уписите ќе траат до 18 мај, меѓутоа од училиштата изјавија дека родителите ќе можат да ги запишат своите деца и во текот на летниот период, се до почетокот на новата учебна